Добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, драги мои, играме за седумка вредна 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Минатото 18-то коло за 2026 година ни го донесе и 29-тиот лото милионер кој што си освои 1 милион 280 илјади евра. Среќната лото картичка беше уплатена во среќното продажно место Браво Нуц во Кавадарци, а ние искрено се надеваме дека наскоро ќе можеме да ви ја пренесеме и среќната приказна за оваа голема добивка. Но ајде, да се сконцентрираме на вечерашното лото издание. Како што кажав, имаме седумка во износ од 10 милиони денари, толку изнесува на нашата премија во овој период. Нормално, како што кажав, сума гарантирана од Државна лотарија, но тука ни е и нашата џокер премија, која што се зголемува од коло во коло. Па доколку сте се вклучиле и во двете игри, останете со нас до самиот крај. Можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Вечерва претседател е госпоѓа Билјана. Дали е направена она потребна проверка, дали можеме да го стартуваме ова најново лото извлекување, Билјана? Благодарам, Маријана. Да, сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме ова 19-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, подгответе се, кајде да не следите во овој миг. Започнува најновото издание на Лото 7. Можеме да се информираме заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 19-то коло е 3 милиони 8040 денари. Има одиграно 100.268 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 504 020 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Го имаме и првиот број, тоа е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Првиот лото број е бројот 7. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот лото број е бројот 9. Заокружете го бројот 9. 7 и 9. На ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот број. 32. Го извлековме бројот 32. Имаме добивки со четири погодоци. 54 четворки. Продолжуваме со извлекувањето на петиот број, а тоа е бројот 22. Заокружете го бројот 22. Три петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. 12. Овој број ни донесе многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето, а тоа е бројот 25. Го извлековме бројот 25. Овој број ни донесе шест шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 7, 9, 16, 32, 22, 12 и бројот 25. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 7, 9, 12, 16, 22, 25 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме шест добивки со вредност од 48.411 денари. Со пет погодоци имаме 159 добивки со вредност од 1218 денари и со четири погодоци имаме 1786 добивки со вредност од 300 денари. Веќе, како што можете да забележите, во следното коло играме за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, шест шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно извлекување. Бидете со нас секоја среда и сабота. Верувајте во среќата и не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Уште еднаш ќе искористам приликата да честитам на среќниот добитник на нашата фамозна седумка, кој што си освои 1 280 000 евра. Среќната лото картичка беше уплатена во продажното место Браво Нуц во Кавадарци. Поздрав до Кавадарци, поздрав до нашите верни играчи во Кавадарци секако. Верувајте во среќата. Можеби вашата среќа се крие и со Инстант лотаријата, така што ете отидете и до најблиското продажно место на Државна лотарија и одберете го вашиот среќен Инстант лос. Можеби среќата ваша се крие и со megawin.mk. Кога сме кај megawin.mk, само да напоменам дека минатата недела имавме нови милионери и беа доделени добивки со вредност од над 48 200 000 денари. Кликнете веднаш на megawin.mk и влезете во оваа среќна онлайн приказна со игрите на среќа на Државна лотарија. Нормално на оваа среќна онлайн платформа, тоа е megawin.mk. А сега, драги мои, во продолжение ќе ве прошетаме малку низ улиците во Битола. Поздрав и до Битола и до нашите битолчани. Секако, битолчани спаѓаат помеѓу оние среќни играчи кога се во прашање премиите од игрите на среќа на Државна лотарија. Навистина веруваат во среќата и ја предизвикуваат среќата со Инстант лотаријата, со играта Лото 7, а се надевам дека и со megawin.mk, односно со сето она што го нуди оваа онлайн платформа. Да ја проследиме анкетата заеднички, а потоа ќе се вратиме за да ги извлечеме и среќните џокер броеви. Да видиме како битолчани би потрошиле сума доколку ете станат добитник на некоја премија токму од нашите игри на среќа. Играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија нуди најголемата премија во нашата земја во моментов. А со верба во вашите среќни броеви, можеби токму вие ќе бидете следниот добитник. Ги прашавме битолчани што ќе си купат ако добијат на лото. На летовање. Парите ги потрошам, ќе дам на бездомници деца. Ќе си купите нешто? Еден стан само за децата и се друго за бездомниците ќе поклонам. На шетање. Шетање низ светот, посебно Италија, Шпанија и така латинските земји. Да, тоа ни остана уште во животот. Со толку пари, јас шо знам шо да направам. Ќе му го најдам чарет. Ќе видиме. На патување околу светот. На децата ќе му ги поделам. За вас ништо? Ништо за мене. И како да? Така. Па, инвестиција нешто, не знам, недвижнина. Ќе шетам низ светот, Дубаи, ваму, таму. На некое убаво патување. Ќе си купиме за внуците, ќе си купиме станови. За што би ги потрошила? Еве, со мајка ми сум сега, би ја однесла на некое убаво патување. Би помогнала на некој кој што во мојата околина има потреба од тоа. И би си купила нешто за себе. Не знам, да. Ќе си купам нешто сигурно. Станче, количе, ово, она, нешто тоа. Среќата не е во парите, но малку повеќе пари овозможуваат малку повеќе исполнети желби. На крај, игрите на среќа се само тоа. Не се наменети за лица под 18 години и мора кон нив да се пристапи одговорно. Судејќи по анкетата, можеме да заклучиме дека битолчани, доколку стана добитник на некоја премија од игрите на среќа на Државна лотарија, со сумата би заминале некаде на патување. Е па, ајде, еве, пуштаме среќа од ова наше среќно студио до Битола, но и до сите останати градови во Македонија, да видиме кој ќе биде следниот среќен лото град. А сега, доколку сте се вклучиле во играта Џокер, внимавајте добро, затоа што време е токму за Џокерот. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 487 680 денари. Фондот на добивки е 243 840 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 милион 500 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакува многу среќа. Ајде, може да започне извлекувањето. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Ова е нашата среќна комбинација. За почеток запишете го бројот 6. Потоа запишете го бројот 7. Го извлековме бројот 8. Па бројот 4. 6. И како за крај, запишете го бројот 6. Ова е комбинацијата. 678466. 678466. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Не сме лоши, имаме две петки со вредност од 62 667 денари. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 16 254 денари. Со три погодоци имаме 33 добивки со вредност од 985 денари. Со два погодока имаме 296 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 2710 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 милион 560 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Верувајте во среќата, затоа што среќата е насекаде со Државна лотарија. Се гледаме идниот пат. Чао, чао!